Македонската полиција во соработка со полиција на друга држава спроведува акција за разбивање на меѓународна криминална група која се занимавала со шверц на наркотични средства. Во Македонија во моментов се вршат претреси на повеќе локации, а во земјата која е дел од спроведувањето на акцијата веќе се приведени неколку лица. Според првичните информации се работи за разбивање на криминална група слична на Франкфурт мафија. Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал заедно со представници од швајцарските органи на прогонот денеска по предходно изготвен план за преземање на мерки и активности во врска со меѓународна истрага за недозволена трговија со наркотици изврши претрес на три локации на подрачје на Гостивар заради обезбедување на докази за сторено кривично дело, перење пари и други приноси од казниво дело. Имено во текот на 2014 година Министерството за внатрешни работи на Република Македонија спроведе успешна меѓународна истрага во соработка со швајцарската полиција насочена против македонски државјани инволвирани во организирање на транспорти и продажба на хероин на територијата на Швајцарија. Како резултат на истрагата во текот на октомври од слобода беа лишени 44 годишниот Сабедин Саити од Куманово и 56 годишниот Куитим Алигега од Гостивар. При операцијата беа запленети околу 25 килограми хероин и 60.000 швајцарски франци. За време на истрагата спроведена во Швајцарија беше утврдено дека делот паричните средства стекнати од продажба на дрога преку брз трансфер на пари, како и преку лица курири, биле испраќани во Република Македонија. Кривичниот совет при Основниот суд Скопје го прифати предлогот на директорот на затворот Скопје за условен отпуст на новинарот Томислав Кежаровски и тој се пушта на слобода на 18 февруари. Оваа одлука судот ја донел согласно со Законот за извршувањето на санкции и Кривичниот законик, бидејќи осудениот веќе издржал повеќе од половина од казната, а за времето на издржување на казната, особено во периодот додека тој бил во притвор во истата оваа установа, покажал беспрекорно и примерно поведение, како и влошената здравствена на состојба на осудениот, заради која со решенијата на управата за издржување на санкции му е одреден прекин на издржувањето на казната затвор во трајање од 30 дена. Евроинтеграцијата на сите земји од регионот е исклучително значена, а нивната меѓусебна соработка и промовирањето на заеднички проекти е особено важно за исполнување на аспирациите за членство во Европската унија, оценија министерите за надворешни работи на Македонија и на Косово Никола Поповски и Хашим Тачи во Скопје. Косово и Македонија имаат одлични билатерални односи и отворен политички диалог, работат на заеднички инфраструктурни проекти и прекугранична соработка, што е значајно за заедничките европски амбиции. Насредбата било дискутирано за натамошно уредување на соработката во делот на правдата, образованието, имотноправните односи, сообраќајот и проектите од значење за потекнување на инвестициите, изјави Поповски по средбата. Од средбата беше најавено и дека наскоро ќе се одржи заеднички состанок на двете влади и дека за неколку месеци границата меѓу двете земји ќе може да се минува само со лични карти. При посетата на Скопје Тачи беше примен и од премиерот Никола Груевски. Од утре до недела Македонија ќе биде под влијание на циклонска активност со облачно време со повремени врнежи од дожд. Поизобилни врнежи ќе има утре. Од недела ќе има заладување со умерен северен ветер, соопштуваат хидрометеоролозите. Украинскиот председател Петро Порошенко ја исклучи можноста за федерализација на Украина. Речи си 100% од граѓаните сега се за единствена држава и големо мнозинство украинци ја гледаат како унитарна, а не федерална. За мене како председател единството на земјата и на нацијата е исто вредно како и за сите мои сограѓани, оцени Порошенко.